На денешната седница на Совет беше формирана Комисијата за одбележување значајни настани, личности и празници. Веднаш после завршувањето на седницата се состана комисијата и одлучи веќе донесената одлука на комисијата од претходен состав на советници да ја измени и дополни одлуката за доделување на награди и признанија по повод 3 ноември, денот на ослободувањето на Прилеп. Награда за животно дело, златна плакета по повод 3 ноември, денот на ослободувањето на Прилеп, се доделува на Илија Адамовски, истакнат општествен работник, Тачко Локвенес, потскумно како новинар, писател и публицист, Драган Поповски Дада, потскумно за особен придонес во вајарството. Награда плакета по повод 3 ноември, денот на ослободувањето на Прилеп, се доделува на Младост 96 за достигнување во областа на спортот, Здружение за правна едукација и транспарентност, Станица 5, Прилеп, за придонес во едукацијата и асистенцијата на граѓаните во насока на остварување на нивните права и фирма Минас, Прилеп, за негување на занаетчиството и локална акциона група Агролидер. Награда диплома по повод 3 ноември, денот на ослободувањето на Прилеп, им се доделуваат на Божана Тренческа за достигнување во областа на литературата, Круме Пиргановски за достигнување во областа на образованието и информатичката технологија, Димче Велковски за достигнување во областа на воздухопловното, спортско и ракетно модуларство, Пулексенија Јовановска за особен придонес во промоција на карате спортот во светски рамки, Георги Стале Поповски за достигнување во областа на книжевноста и преведувачката дејност, Јовица Нешковски фризерот, постхумно за негување на фризерскиот занает и Блага Тутеска, пензиониран просветен работник. Им честитам на сите добитници на наградите од име на Комисијата и Советот.